Невообичаено голем интерес покажале граѓаните и граѓанските здруженија на повикот од општина Кочани да достават иницијативи, предлози и сугестии за буџетот за догодина. Во период од две недели во локалната самоуправа пристигнале над 30 писмени предлози, систематизирани според предлагачот и областа на која се однесуваат. Оценките се дека ваков голем интерес на граѓаните досега немало, што од општината го оценуваат како одлична можност за непосредно вклучување на граѓанскиот сектор за учество во креирањето на финансискиот план. Во предвидениот рок досега, значи до вчерашниот ден, пристигнаа околу 35 програми, од кои, еве, да кажам конкретно, имаме девет програми од урбаните и месните заедници, 15 програми имаме од областа на културата, 10 програми од областа на спортот и имаме уште три други програми од невладините организации, како, еве, потрошувачите, Сојузот на борците. Значи, има зголемен интерес. А овие програми, воглавном од урбаните заедници, се однесуваат повеќе на инфраструктурните проблеми со кои се среќаваат граѓаните, било да се работи за изградба на потпорни ѕидови или патишта и улици. Од областа на културата, предлозите се од уметничко-сценската дејност и барањата најчесто се тие да бидат вклучени во веќе постојните културни манифестации и активности што ги организира општината. Вообичаено, со свој предлог програми се јавиле и спортските друштва, па по секторското разгледување од општинската администрација постои можност скоро сите да бидат прифатени. Сето тоа зависи од средствата што ќе бидат планирани да се соберат во новиот буџет. Било какви да се средствата во програмите, општината не ги финансира целосно, туку делумно, според расположивите приходи кои ќе бидат утврдени со нацрт буџетот, така ќе бидат распределени и средствата, нели, според можностите. Потребите секогаш се поголеми од она што можеме ние да исфинансираме. До 15 ноември службите во локалната администрација треба да ги разгледаат и донесат програмите за развој, а за кои ќе треба да одлучува и Советот на општината. Другите тековни програми што треба да ги финансира општината ќе бидат готови до изработката на нацрт буџетот, што се планира за почетокот на декември.